psovica si bil, edhe në qatë. Qe, kuj da psovis? Ja, kuqe të e? Kuj e kuqe, be, kuj e kuqe? O, të popët. O, lele, o, të kuj popë, be? A, to ishte i mal kuqe. Qe, sëshej, ti mu esh në kuqe të glavët të thuris dhe mu ja javis? A, o, të ka qiko glash dhe ka ne e zdrav? E, be, dhe, a, ko pilo zdravë në valo të psovice, be, hajde, be, be, kuj, kuj? A, kuqe të. Kuj e kuqe? Od popët me... Lele, lele, zhiti majka nego prašuvaj od koj popke ti reče to išu imal kuće. Pa to išto imal kuće, ako ne imal kuće, neće možemo da mu psovi se normalno. Lele, živi majka, ovo je lut. Ne, živi tate ta nes. Abe, ako nesi, zašto vrtiš okolo to, a kuće kako Evropska komisija ova za pomirujenje okolo Jugoslavije? Sjećate, zato što je otkriv... Ja otkriv globalnata odbrambena strategija. Dostave, smiri se, gledaj kulka v surtuk si be. Kako da go pravil mupovec. Žimi sebe česen zbor. Otkriv kako da je zaokružime globalnata odbrambena strategija. Ja će ti kažem. Znaš kako? Kako? Su nula! Со нула ќе закружиме твојата интелигенција. Слушай, вака, види вака, ако не нападне некој надворешен агресор, ќе не брани армијата? Да, ќе не брани. Да. А кој ќе не брани од армијата? Специјалците. А кој ќе не брани од специјалците? Од специјалците ќе не брани територијалците, а? Што мислиш, вака, јас сум скромно да кажам, јас сум гений, чини се. Полека бе, Евгеније, полека. А од територијалците кој ќе не брани? А? Од територијалците, па ќе не паравоените формација? А од паравоените формации, кој ќе не брани? Па од паравоените формации ќе не брани последниот бедем на одбраната, народот. А од народот кој ќе не брани? Да, од народот кој ќе не брани? Од народот се знае кој ќе не брани армијата. Види вака, си бил еден поп, си имал едно куче, кучето му псовисело, и си купил гроб, го закопал, си бил еден поп, си имал едно куче, и си... Леле! Чекаме, не, леле! Аме, не, леле, чекаме!